По повод една година од моето раководење со јавна општинска установа Дом за стари лица Киро Крстевски Платник, би сакал да информирам јавноста за дел од проектите кои што се реализирани во текот на оваа година во јавната општинска установа. Домот за стари лица Киро Крстевски Платник располага со сместувачки капацитет од 150 легла, со моментален број на корисници 134, за чија што грижа се задолжени стручен персонал од 43 вработени. Во текот на 2019 година во оваа јавна општинска установа се превземени неколку проекти, од кои што би ги навел следните. Извршена е набавка на нова индустријска машина за потребите на пералната со вкупен капацитет од 25 кг, во вкупна вредност од 548.000 денари, средства обезбедени од самофинансирачката сметка на домот. За потребите на кујната во домот набавена е нова индустријска машина за миење на садови со 3-минутен циклус на миење на приборот за јадење. Оваа машина е со вредност од 160.000 денари, средства обезбедени од блок дотации. Овој месец потпишан е договор за набавка на нова индустријска машина за потребите на пералната, која што ќе ја користиме за сушење на алишта, со капацитет од 23 кг, во вкупна вредност од 235.000 денари, средства обезбедени од блок дотации, која што машина ќе биде испорачана и ставена во функција кон средината на месец октомври. Во однос на инфраструктурните инвестиции, би сакал да напоменам дека е склучен договор за делумна замена на внатрешна и надворешна столарија во висина од 1.041.000 денари. Средствата се обезбедени од блок дотации. Поточно, ова значи дека во месец октомври ќе биде извршена комплетна замена на постоечката дрвена столарија со нова ПВЦ столарија во едно од трите одделенија во објектот. Исто така, со договорот е предвидена и ПВЦ замена, ПВЦ столарија, како и замена на стакларниците, на стаклените површини од просториите за одмор и рекреација на нашите корисници во истото одделение, како и комплетна замена на сите надворешни влезни врати со нови алуминиумски профили. Со сите досегашни превземени активности, покрај тоа што се подобруваат условите за живот на нашите корисници, значително се зголемува заштедата на електрична и топлинска енергија, односно се минимизира загубата на топлината во просториите каде што се сместени нашите корисници. И покрај ограничените средства за крај со кои што располага домот, заедно со колективот на вработени, домаќински и одговорно, секојдневно се залагаме на нашите корисници да им обезбедиме достоинствена старост и нормални услови за секојдневното функционирање. Ви благодарам. Значи, за во иднина ги планираме следните проекти, пошто во моментов се уште не ни одобрен ребалансот на буџетот, немаме точни информации со колку средства располагаме, кога ќе ни го одобри Министерството ребалансот, за во иднина ни е предвидено. Значи, во моментов се работи во тек изработка на предмер пресметка за инсталација на сигнални уреди за дојава на повик на медицинскиот персонал во секоја просторија од корисниците. Предмерот пресметка опфаќа и инсталација на уреди за дојава на пожари, како и замена на критичните места на покривот. Значи, покривот протекува, треба да се смени и да се санира. Сите останати средства што ќе останат ќе бидат наменети за набавка на душеци, молерисување на собите и санација на просториите каде што се сместени корисниците, бидејќи има доста оштетени простори. Тоа се проектите што ги предвидуваме до крајот на 2019 година да се реализираат.